zime, bezbrojnih patišta, višnoke višine planini. Družnoke cvetame, široki ravnini, silnoke, divne me plameni. Družnoki bistrime, magnite izvori, zadani potečan sve živi. Družnoke rijeme, temnični glabini, zadani. Pleska svetlini. Drugaru Vanjata, nam mi se sila. Drugaru Vanjata, radost i krila. Za drugaru Vanja, mi srce storime. Za drugaru Vanja, večnoke se borime. Za drugaru Vanja, mi srce storime. Za drugaru Vanja, večnoke se borime. Pokaske znači me, a pak za neverni čudenje. Taka za slepite, sjaj zrake zrači me, a pak za zaspani budenje. Družnoke mine me, bezbrojni patišta, višnoke viši me planini. Drugoke cvetame, široki ravnini, silnoke, divne me plameni. Drugaru Vanjata, nam mi se sila. Drugaru Vanjata, radost i krila. Za drugaru Vanja, mi seke storime. Za drugaru Vanja, večnoke se borime. Za drugaru Vanja, mi seke storime. Za drugaru Vanja, večnoke se borime. Za drugaru Vanja, mi seke storime. Za drugaru Vanja, večnoke se borime. Za drugaru Vanja, mi seke storime. Za drugaru Vanja, večnoke se borime. Samo sumirno te molim. Pak ti sumirno. Dete, ajde be sekira urni buka. Što ima vrska sekirata i bukata su se vova? Se nešto mi filozofiraš. Da go najdemo najdobriot način, razbiraš? Vitko! Molo. Ručekov čeka na tebe. Razbra! Pa ne rekov deka nema da ručam. Pa ti reče i deka će učiš, ama izgleda deka nešto drugo poveće te interesira od učenja to, a? Tajnata je otkrijena, Pelivane. Za tvoje dobro zboruva, tatku ti, Vitko. Za tebe najvažno je učenje to. Broj jedan. Evo, na primjer, Alauda mu je na tameta. Što ima jedna čerka? Zlato. Mirna kako bubačka. Vredna je kako mravka. Koga i da pominam od tamu, se nad knjigata će ja najdam. Pa ugledaj se na neja, pojdi kaj ne, ako sakaš će ti pokaže. Za tebe se mači me, Vitko. Da staneš čovek. A nekako tatko ti. Si gjabi silite i si gostava život od pomagacinite. Ja sretna profesorkata po makedonski. I koga mi kaže da imaš dve slabi ocenki,
како две големи буки да се струполија врз мене. Слушаш? Се везде нешто пишува. Оди таму, ваму, лево, десно. А не учи. Призне, Витко. Призне дека е така. Мајка лошо не ти мисли. Не учи, не учи. А времето си врви. После ќе биде доцна. Па нема да ве засрамам. Може ли да има толку убаво девојче на овој свет? Погледни. Крупни очи прелеани со влажен сјај како кај срна. По незините образи е разлеан црвен сок од зрела калинка. А кој знае дали воопшто таа помислува на мене? Може би случајно ми враќа со поглед. Не, не, не сум сигурен. А она, ако е точно дека пишувала стихотворби, ќе ги стегнам сабите и ќе ги придам. Ќе речам да ми ја даде зелената тетрадка со стихотворби за да ги прочитам. Туку, може би пубаво најпрвен да ја напишам едно писмо. Чекај, треба да се размисли убаво. Значи, од ова се вади заклучок дека две тела во исто време не можат да бидат присутни на едно исто место. Исто така и едно тело не може во исто време да биде присутно на две различни места. Тоа се разбира го знае и нашиов Петров. Зашто, иако мислите мусле, кој знае каде, некаде низ прозорецот, тој сепак со телото е овде, меѓу нас. Петров? Внимавам, професоре, внимавам. Како не, внимавам. Внимаваш? Внимавам. Добро, Петров, добро. Ке видиме, ке провериме. Оставете ме. Овој ден се чувствувам некако чудно. Многу чудно. Ако ме прашате зошто, што ми е, не ке можам да ви одговорам. Не знам ни самиот. Витко, Витко, што ти е? Да не си болен? Ништо, ете. Кај ништо не ми. Кај ти летаат очите? Здодевно ми е. Еј, свести се, будала. Каде си? Остави ме. Еве, и да и напишам писмо. Како да почнам сега? Да почнам со здраво туника. Ами потоа, и некој ќе ми рече дека најлесно е да се напише писмо. Е, нека дојде тој што мисли така, па нека напише. Ова не е обично писмо. Тука треба да се изнесат посебни мисли. Ништо да не навреди. Секој збор треба да биде одбран. И нешто да ѝ кажува, да ѝ го заробува незиното срце. А такво писмо до сега не сум напишал. Откаде да знам? А тебе те снема, а? Па ти реков дека цртаните филмови не ме интересира. А како се договоривме вчера? Тоа беше за вчера.
Денес имам пубова идеја. Денот нешто ми шепоти. А, нова стихотворба ќе напише нашиот поет. Што ме така не одиме двајцат? И внимавајте да не задоцните. Два часа сме слободни, така рече класниот, нели? Да, само што се два часа. Туку може, ајде. Е, ај чао. Здраво. Чао. Сепак, писмото не значи ништо. Туника треба да ме прочита, да се увери дека сум веќе возрасен, зрел. А тоа треба да се покаже. Еве, например, децата од подолните оделенија се степуваат. Јас притрчувам, ги одбранувам, а тие со почит ме гледаат и се смируваат. Е, тоа треба да го види Туника па да знае со кого си има работа. Или, на кај Туника се подава забревта на автомобил. Ке ја згаси. Излегувам пред него и ја спасувам. Порака до чичка Петре. Телефонот нешто не му работи. Тука живе. Слушай, Петро. Како тоа тебе да ти се случи да не ја прочиташ книгата? Ја немам. Професорката има право што се лути. Јас навистина и пишував најубави писмени. Најмногу читав и најдобро раскажував, но... Јас ја имам книгата дома. Ти? Која? Галебовата карпа? Да, од Джордж Санд. Само да отрчам до Чичко Петри, веднаш ке ти ја донесам. Тоа не е проблем. А за единицата по историја, ке си се погрижиш сам. И верувам дека ке ја поправиш. Чао. Што правиш? Ништо, еве, размислувам. Еј, ти, каков си бил? А мене не ми кажуваш ништо. Што? Па за она, знаеш. Па за ту никаде. Их, ама се правиш наудрен како да не знаеш. Па од каде ги слушаш тие приказки? Тоа нема врска. Јас... Не е точно дека. Овде, еве, овде пишува јасно и гласно. Петров и Туника се сакаат. А, значи ти ми ги запржуваш тие манчи, а? Не сум јас, но децата веќе знаат. Што знаат децата? Па ете тоа дека се сакате. Јако не си го напишал ти тоа, тоаш го напишал Ронката, затоа останал мал како Ронка. И најпалав, но тврдам дека не е тој. Гарантирам. Туку што си потемнел толку. Па и да се сакате, тука нема ништо лошо и страшно. Кога не е вистина... А зашто цело време се меркате со очите? Па таа ме гледа. Па најпосле не е забрането некој некого да гледа. Ајде, остави. И Горан ја сака розета, па ништо. На вистина? Од каде знаеш? Самиот ми призна. Вчера и писмо напиша. Лажеш. Сакаш да го видиш? Сакам. Каде? Ми се дом ми кажа... Да ја го оставя во чантата, ама никој да не види. О, остави го! Не е другарски, не е често, тој само мене ми се доби. Нема да го изгадам, нема да го изгадам, не. Е, па добро, ти... Само мене ми се доби, ако знае, ако види дека си го зел ти... А ти мене не ме сметаш за... Ама слушај, Петро, ќе се лути. Ама види. И залепено е, ако го одлепиме, ќе се познава дека читам. Купиме нов при, е него киоскот, ќе го залепиме како што си беше и готово. Хајде да го читам. Здраво, Розета. Здраво, Розета. Ти не знаеш дека те сакам со пламен во душата. Го криеш погледот од мене како да сум ти направил кој знае што лошо. Зошто ме мразиш кога за ништо не сум виновен? Ако не ми одговориш, хванем со два реда, ќе умрам. Глупости!
Глупости то на квадрат. Е, во тукаво писмо да нема нити еден убав збор. Све само толку ме мразиш и така натам. Слушай, Витко, јас ќе одам да купам нов плик и ќе го залепим. А ти читај, важи? Важи, Владо. Е, ајде ти пари. Имам. Само те молам за ова никому ни збор. Добро. Хајде. Одржи вореден час. Денес имал некаква важна работа, а на тој час тебе ќе ти испишам. И знаеш уште што? Рекол дека многу верува во тебе и дека е 100% сигурен дека ќе ја поправиш единицата. А ти? Веруваш? Гарантирам. Еве! Еве! И ова веќе ми се допаѓа. Што? Па тоа дека го губиме првиот час. Нели? Ви реков дека нема да бе засрамам. За тоа ќе добиеш награда. Е, джабе караниците. Ако, синко, ако, нека биде джабе. Важно е да сме со белобраз. Зошто татко ти работи и се мачи? Да те школува, да бидеш учен. Сношти седев со Танета, татко и на туника. Таа сакала да учи за професорка. Што имаш ти со татко и на туника? Ако сака девојчето да си учи, нека учи. Сепак, овие ништо не знаат за туника. Ајде, кој од вас ќе ми каже кој е дојден во нашата населба, добива награда, ајде, кажи, кажи. Кажи, кажи се. Ајде, ајде, кажи. Абе, кажи ни ти. Ја знам. Видимо се знам. Сигурно мислиш на еден висок, штрклест, со кокалести нозе. Тоа е. Гледаш? Тоа е градскиот штрк. Да простите, но вие сте штркови. Штрк, а каде па ние штркови? Јас ви кажав и като се вика, и зашто е дојден. А, и пред се тоа е матуран. Оу, кај стигнал. Голема работа. А тоа што татко му се занимава со трговија на жаби, тоа е нивна работа. Со што се занимава? Со што? Со трговија на жаби. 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 Значи, жаби. Таква е работата, а? Затоа ти и туника го носите меѓу вас како некаков петел. Петел, а? Да, вака одите заедно. А на секој штрк местото му е во барата. Меѓу жабите? Срам да ти е. Прле едно. А вие? Вие место да го прифатите како другар му измислувате некакви прекари. Еве ти си Еш. Еш. Ти мислиш, не знаеме зашто го браниш тркот? Зошто? Тој не ти е никаков роднина. Па што? И затоа те бакнува. Не, ја бакнува. Ја бакнува, ја бакнува. Ја бакнува. Добро, зарем можно тој да нема ништо со туните? Опа, еве го доаѓа. Е, сега ќе му кажам се. Ајде, кажи, ако ти држи. Мислиш не? Добро, кажи, кажи. Мислиш не? Се, ќе му кажи. Браво, Мафио. Браво. Монти, знаеле што? Денес, па ти... Жива змија со коларак. Си го потпрел небото со дедовиот бату. Не верувате, а? Да речеш дека си ја фатил Венета со коларака, да ти верувам. Ама дека си фатил жива змија со коларака, на друг да му кажуваш за тоа. Ако некој ми се приближи, ќе му ја пуштам во грбот. Аха,
treperite pred njega kako da nosite fustančinja. Ne smeš trgovi da se borime sa zmiji. Zmija. Kje se vidi me pak? Ostavi. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala, da. Ajde. Dobro. Kako si? Dobro. Odavno ne sme se vidjeli, a? Pa, rabote po drug magazin. Da zapali me pa. Ajde, da zapali me. Tuku da te prašam, na. Što im pravite na žabi verevati? Trgovci te dobro gi plakjat. I nosat vo Italija. A, vo Italija. Dobro, dobro. Нешто треба да се работи. Така е, така е. Занаетот мој, како што знаеш, изумре, а децава порасна. Ево, ово е најголемиот. Васко. А, тој е твој, е? Да, скоро ќе заврши гимназија, ќе стане студент. Браво, браво. Ајде, оди провртке се, па дојде. Туку вредење. Трошокот си го заработува сам. Е, тој е, тој е. Тој е. А, еве ги трговците стигна. Е, добро, ајде. Ајде, ајде, браво. Ќе се видиме. Ајде, ќе се видиме. Zdravi. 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 Hvala, molim. Si izvinao me da matem svaki tri kolači. Dragi prijatelji, ti si dobro momče, da? Si bil li ti ribar? Da, no on je virovi krevardar. Može bi se lutiš za ona šega su zmijeti. Po nepoznato društvo čovjeka to cekoga štuginac. Nije beh me vinovni, se zadeva. Dobro, dobro, staj gotova. Tukum, što čitaš sega? Тоа што имаме во нашата библиотека. Слушай, имам интересни книги. Ако сакаш, ќе ти дадам неколку. Например, Робинзон Крусо, Том Сојер, Срце, Децата од Павловата улица, Ојден Шпигел. Ке јавам по телефон кај Венета или кај Туника? Туника? Тоа е прекрасна девојче. Ја знам уште од дет. Бевме соседи. Таа знае се за мене. Не знам што мислиш. Ти за мене, но... Јас во тебе навистина имам довер. Утрово ни јавија дека мораме веднаш да заминеме. Со трговците су жали. Јас на брзина напишав на писма за Венета и го дадав на Туника да ја го предат. Те молам, ќе бидеш ли добар да ја спомнеш да не заборави да ја го предат? А јас пак ќе ја се јаваш. Се разбира преко Туника. А ти си? Твој пријател. Пријател на твоите другари. А за Венета? Треба ли уште да објаснувам? Не, не, не треба. Сега се ми е јасно. Најпосле праша е Туника. Таа знае се. Таа беше мостот меѓу мене и Венета. Прекрасна претвака е Туника, откако ја знам. Еве го татко, со жабарите. Се извинам, морам да одам, бизнисот ме чека. Еве ти е мојата другарска ракса. И се надевам дека пак ќе се видим. А? Довидување. Довидување. Извинам. Повалето. Да платим се. Ама... Не, не, не. 40.
Благодарам. Е, Васко, Васко, те нарековме градски штрк, а всушност ние излеговме штркови пред тебе.